На овој ден Гаврил се јавил во архангелската светлина и рекол на Марија дека е одредена од Бога да го роди Спасителот. Во чест на таа блага вест што ангелот ја пренесол на Света Дева Марија, црквата го воспоставила празникот Светото Благовештение, што се празнува точно девет месеци пред Божик. Се наоѓаме во навечерието на празникот Благовештение, празник на кој архангелот Гаврил на Мајката Божја, на младата Марија и навестува и благовестува дека таа ќе зачне од Светиот Дух и ќе роде син, кој што ќе се нарече Емануил и ќе биде спасител на светот. Марија, зачудена, му рекла на архангелот Гаврил: „Како е тоа можно кога јас не знам за маж?“ Тој одговорил: „За Бога се е можно, со еден збор тој што ќе рече и се може да се случи.“ И од нејзината крајна смиреност таа рекла: „Еве ја слугинката Господова.“ Така и се случило, Светиот Дух ја осенил и таа зачнала и токму овој ден го сметаме и почетокот на спасението на светот.